34-годишен жител на Кочанско Бели загина во тешка сообраќајка кај тркање. Несреќата се случила доцна синоќа, кога тој штип се враќал кон дома. Контролата над возилото и над животот изгубил на така наречениот тркански мост. Излетело надвор од коловозот и слетело во коритото на Трканска река. Увид на местото на незгодата извршиле полициски службеници од полициската станица Кочани. Се работи на расчистување на случајот. Големиот број несреќи и непочитување на прописите во сообраќајот, полицијата ќе ги намалува со засилени и воредни контроли. Секторот за внатрешни работи Штип ќе продолжи со засилени контроли заради спречување на прекршоците, како што се управување на возила под дејство на алкохол, брзина над дозволената, непочитување на првенство на минување на возила и пешаци и слично. Од почетокот на годината ова е втора несреќа со смртни последици. Предходно загина велосипедист во близина на Облешево, откако во него удри автобус. Два загубени човечки животи на патиштата за неполни две недели е просек кој го вклучува алармот за загриженост. Единствен начин да се зголеми безбедноста на сите учесници во сообраќајот е придржувањето до утврдените правила и прописи.